Почнувајќи од минатата сабота, 14 јуни, па се до 5 јули, Техномаркет и Филипс ве наградуваат. Сѐ што треба да направите е да пазарувате во еден од техномаркетите, буквално насекаде каде што ги има во нашата држава, и секоја сабота, 14 јуни, 21, 28 јуни и 5 јули, да бидете овде во градскиот парк во Скопје пред Техномаркет и со фискалната сметка да дојдете кај мене и кај овој гол овде и фудбалската топка која што имам, ќе побарам веднаш. Ви благодарам многу, дури имаме и асистенти. Имате три шанси да се обидете да ја внесете фудбалската топка во фудбалската мрежа. Откако ќе го направите тоа, добивате грепка. Сите грепки кои што ги имате од Техномаркет и од Филипс се добитни. Главната награда, се разбира, најновиот Филипс телевизор. Дефинитивно нешто што ви е потребно за ова светско фудбалско првенство кое што е во тек. Има фудбалско првенство во Бразил, меѓутоа има фудбалско првенство овде и во Скопје пред Техномаркет во градскиот парк. Ајде да видиме кој денеска ќе биде најсреќен. Диме ни ја даде фискалната сметка, еве ова убаво да се регистрира на камера, да видите дека сѐ е како што треба. Диме, имаш три шанси да отиде фудбалската топка онаму каде што треба, убаво го гледаш голот, убаво ја гледаш мрежата, обележано е. Сѐ што треба да направиш е, се разбира, да дадеш сѐ од себе, веднаш потоа јас ќе ти дадам грепка, грепка во која што се кријат многу, многу вредни награди. Подготвен? Подготвен. Ајде. И конечно, одлично. Маичка за Диме. Диме, ти благодарам многу. Продолжи да пазаруваш во Техномаркет, користи ги производите на Филипс. Првата храбра девојка за денеска се вика Јана, редовен потрошувач на производите од Техномаркет и од Филипс. Еве ја фискалната сметка која има како доказ и можност да шутира. Јана, имаш три обиди, сѐ што треба да направиш е да ја однесеш фудбалската топка онаму каде што треба во фудбалската мрежа. Веднаш потоа ти давам три грепки, секоја грепка е добитна. Вредни награди од Филипс и Техномаркет. Само можам да ти посакам среќа. Подготвена? Да. Ајде. Главната награда е најновиот телевизор на Филипс. Маичка. Маичка за Јана, ти благодарам многу, продолжи да пазаруваш во Техномаркет. Повели, ова е твое, веднаш ќе се подигнеш наградата. Гол, одлично, браво, Емилија. Маичка за Емилија. Емилија, ти благодарам многу, со здравје да си ја носиш. Уште една храбра девојка, Љупка, која што воопшто не се плаши од фудбалската топка. Напротив, јас знам дека веќе во првите обиди ќе го постигне голот и ќе освои вредна награда. Е, можно е, да, можно е. Се случи повторно како и минатата сабота. Да видиме ова, ова е главната награда. Филипс телевизорот за Љупка. Тоа е тоа, девојките покажаа дека дефинитивно се подобри фудбалери од мажите. Ќе видиме дали така ќе биде и идната сабота на 28 јуни, кога го имаме третото коло во ова наше фудбалско првенство кое што го организира Техномаркет и Филипс и се разбира со многу награди. Љупка, повели. Ова е доказ дека господинот Љупчо е редовен потрошувач во Техномаркет. Токму така. Господине, веќе ги знаете правилата, пропозициите, сѐ што треба да направите е да дадете гол. Маичка за Емилија. Емилија, ти благодарам многу, со здравје да си ја носиш. Уште една храбра девојка, Љупка, која што воопшто не се плаши од фудбалската топка. Напротив, јас знам дека веќе во првите обиди ќе го постигне голот и ќе освои вредна награда. Да видиме, ова е главната награда. Филипс телевизорот за Љупка. Тоа е тоа, девојките покажаа дека дефинитивно се подобри фудбалери од мажите. Ќе видиме дали така ќе биде и идната сабота на 28 јуни, кога го имаме третото коло во ова наше фудбалско првенство кое што го организира Техномаркет и Филипс и се разбира со многу награди. Љупка, повели. Виктор, играш фудбал? Да. Имаш омилен фудбалер? Да. Кој, како се вика? Меси. Меси е омилен фудбалер. Ајде да видиме дали ти можеби ќе дадеш гол како Меси. Подготвен? Ајде. Љупка и Виктор се нашите денешни најдобри натпреварувачи, дефинитивно. Ова е нешто што многу ќе му користи на тато. Машинка за бричење Филипс. Поминаа две саботи, Техномаркет и Филипс доделија вредни награди, ни остануваат уште две, 28 јуни и 5 јули. Се што треба да направите е да дојдете во Техномаркет да пазарувате. Со фискалната сметка да бидете овде во градскиот парк пред овој Техномаркет и да се обидете да дадете гол. Имаме наградни грепки, зад кои се кријат многу награди. Ве очекуваме.